Во 2011 година владата планира да продолжат реформите во контекст на евроинтеграциите и согласно усвоениот акционен план да бидат донесени над 60 закони, како и околу 450 подзаконски акти, изјави денеска премиерот Никола Груевски. Посебен осврт ќе имаме на реформите на јавниот сектор, јавната администрација. Се надеваме дека година ќе имаме еден позначаен напредок. Ќе продолжат и реформите во делот на економијата, во делот на судството и во сите оние области што се од интерес за граѓаните. Се планира овој месец да се донесат измени на законите со кои драстично ќе се олесни и упрости вадењето на градежни дозволи, вели Груевски по денешното поставување на камен темелник на спортската сала во Основното училиште 11 октомври во скопската општина Центар. Тој посочи дека и понатаму очекува опструкција од страна на опозицијата, посочувајќи го примерот со општината Карпош во врска со владиниот проект за изградба на станови за припадниците на АРМ, за што се потребни измени и дополнувања на локалниот ДУП. Апелира до градоначалникот на Карпош да престане со изговори пред јавноста дека владата сама си го кочи проектот и да дозволи да помине ДУП пред Советот на општината.